Учебната година ќе продолжи да стартува на 1 септември, но ќе трае до 17 јуни. Од новата учебна 2023/2024 година, учениците во основните и средните училишта ќе имаат и пролетен распуст, соопшти Министерството за образование и наука. На седницата на владата што се одржа вчера на предлог на Министерството за образование, одлучено е учебната година повторно да си почне на 1 септември, но првото полугодие да заврши на 29 декември. Од 30 декември учениците ќе користат зимски одмор, а второто полугодие почнува на 22 јануари. Во периодот од 29 април до 5 мај следната година, учениците во основните и средните училишта ќе бидат на пролетен распуст. Учебната година ќе трае до 17 јуни, а летниот одмор почнува на 18 јуни и завршува на 31 август 2024 година. Министерот за образование и наука Јетон Шакири на 19 јуни најави дека три предлози се дискутираат со синдикатите за почетокот на учебната 2023/2024 година. Тогаш тој рече дека доколку одлучат да почне наставата на 1 септември, ќе почне, а тоа е петок. Доколку пак се одлучи за втората варијанта, тоа ќе биде во средината на септември, но тој не сакаше да зборува за конкретни датуми. Третата варијанта што се разгледуваше беше учениците да почнат на 1 септември, но да имаат пролетен распуст, рече тогаш Јетон Шакири.